Бог толку го возљуби светот и човекот, што го даде својот еднороден Син, Господ Исус Христос, кој што вечно се раѓа од Бога Отца, да се роди од Пречиста Дева Марија и Светиот Дух, да прими човечко тело, за човечката падната природа да ја подигне и да ја приближи кон Бога. Распоредот на богослужбите е следниот. Утре на Бадник ќе се ослужат царски часови, вечерна со Василиева литургија во црквата, каде што тука во Свети Димитрија ќе присуствуваат и готвачите кои што се верници, христијани, кои што ќе го готват јадењето подоцна на плоштадот, посното јадење кое што ќе се дели на народот, кое што ќе дојдеме после богослужбата, ние свештениците да го благословиме. На 7-ми, на Божик, ќе има утрена со Златоустова литургија, на 8-ми, втор ден Божик, ќе има утрена со Златоустова литургија во двете цркви, и во Свети Димитри и во Света Петка, но во Света Петка ќе чиноначалствува неговото високопревосвештенство, митрополит Повардарски, господин Агатангел. На 9-ти, во недела, кога се празнува светиот архидјакон и првомаченик Стефан, исто така ќе има света Златоустова литургија во црквите. Ги повикуваме сите верници да присуствуваат на богослужбите кои ќе се служат во црквите, затоа што што е Божик без Бога? Да приидат во црквите, да си земат бадникови гранчиња, кои што се една символика, еден символ само, да присуствуваат на литургиите, да приидат, да се причестат, да го примат Бога, да ја почувствуваат благодатта Божја и така со христијанска љубов да се поздрават помеѓу себе со поздравот на празникот: „Христос се роди, навистина се роди“. Уживајте во најелитното фудбалско доживување, Лига на шампиони, на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043 550 550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Оил.